По повод меѓународниот ден за заштита на животната средина, кој денеска се прославува во повеќе од 100 земји широм светот, со презентација за животинскиот свет во бегалничкиот речен слив, учениците од еко училиштето Раде Кратовче од Кучани симболично го одбележаа еко празникот и ја пренесоа пораката како треба да се сака и чува животната средина. Ние се вклучуваме во интеграцијата на еколошката едукација во македонскиот образовен систем, а од оваа година започнавме и со интеграцијата на еколошка едукација за чување на природата во Брегалничкиот регион. Во рамките на тоа, организацијата ОХО организираше кампања за изработка на екоприрачници кои што ќе се однесуваат, за кои што беа дадени 5 теми за изработка на екоприрачниците и нашето училиште значи конкурираше со екоприрачник кој што носи наслов биодиверзитет во Брегалничкиот регион и птици во Брегалничкиот регион. И на тој конкурс, значи нашето училиште со овој прирачник беше избрано како 5 од наградените училишта кои што од 11 до 14 јуни ќе се вклучи во летен екокамп кој што ќе се организира на Голак, на планината Голак. Инаку презентацијата и изработка на учениците по менторство на професорката, а истите ќе бидат представени на веќе најавените екокамп.